Mnogu ljubam da veslam, da ticam vesla ljubam ja. Mnogu ljubam da ticam, zašto ne ticaš i ti? Mnogu ljubam da veslam, da ticam vesla ljubam ja. Mnogu ljubam da ticam, ajmar poticaj i ti. К-15 години важеше за најуспешен телевизиски проект во нашата земја, сето додека не почна да се соочуваат со пречки на патот. Шоуто започна да се емитува од 1994 година, но судбината реши да ги раздели некаде 2012-та. Иако златната тројка Тоша Малерот, Миле Паника и Цацко останаа вечно запаметени и почитувани за се што сторија, нивниот пат се раскрсти. Тоша Малерот од љубов замена за Австралија. Миле Паника го прогласија за заслужен граѓанин на општина Карпош, додека Цацко одлучи да заплива во политичката сцена. Неговото дело и мудри мисли кои несебично ги дели со јавноста, како и човекот кој 2 децении заедно со неговите колеги ја имаше најтешката задача да го насмее народот. Сега по толку години успешна кариера влезе во кругот на политичката елита, односно како советник на актуелната влада. За македонскиот шоу-бизнес, за хуморот во Македонија, како и за сегашната функција во политиката, Бубо Каров или Цацко К-15 искрено и отворено одлучи да зборува за гледачите на Ексклузив. Бубо, морам најпрво да ви се заблагодарам што сте дел од емисијата на Ексклузив. Навистина ми е огромна чест да ве имаме. Како сте? Добро, фала, и мене ми е задоволство што дојде ред ја да учествувам во Ексклузив. Дали ја следите нашата емисија? Ја следам телевизијата, следам емисијата. Добро терате, одлични сте, само напред. Со оглед на тоа дека гледам како се коментира емисијата, со оглед на тоа дека гледам дека многу добро котира вашата емисија и со оглед на тоа дека знам од искуство дека народот сака таков начин на третирање на станите, одлично си ја работите. Во Македонија нема ниту шоу, ниту бизнис, така да нема никакви предуслови да има шоу бизнис. Ни едно со друго нема. Нема. Значи, затоа реков, вие обидите ваши се на прав пат да ги третирате темите онака како што би се третирале во вистински амбиент на шоу бизнис. За да се биде успешен, генерално и во нашата држава и пошироко, дали е клучот тоа да се покажа повеќе месо, односно гола кожа, и да нели расте тука популарноста кога се зборува за шоу бизнисот за секој одреден лик? Па се зависи во која област се трудите да бидете популарни и во која област делуете. Например, ако пишувате книги, романи, ако пишувате, нема потреба да имате шлиц. На граница. Да, шлиц до тука отворени. Ако музиката не е доволна за да го привлече вниманието на консументите, онда Мора да се продава. да. Сега пазарот диктира своји услови, пазарот диктира свое темпо. Најважно е тоа дека јас лично го разбирам, тоа го сваќам и дури и кога ми пречи, можам да го сожвакам. Ќе забрадили повторно К-15 на екраните? Па, тешко. На екраните ние може би дали К-15, тешко. Какво е вашето мислење за младите Тино Јатанас од театар комедија? Тино Јатанас ги мешав у прво време, а сега не ги мешам, само што кога ќе ги видам, не знам кој е Тино, кој е Јатанас. Има една анекдота, кога седев со Тино и Ранко ми требаше да гостува во Бубамара, ја ја водев новогодишната Бубамара, и ке сега има само уште едно парче со Тино, а ја претходно само што го видов, а Тино седи со нас, само што го видов Тино од Цител, новинарот и презентер, влезе внатре, века, Тино го видов, кога влезе, нема проблем, викам, че го почекаме. Кој беше настанот кој што вам ви одбележа или генерално што се случи во Македонија? 2018 храброста на Зоран Заев да влезе во една, некои викаат авантура, јас викам дека да го започне патот на современа Македонија, создавањето на современа Македонија, еве овие денови тоа се реализира за среќа, така да за мене тоа не е само настан на годината, него е, мислам дека за нас и не сме свесни дека е настан
на нашето постоење. Мојата улога таму не е некоја, не знам колку значајна улога, меѓутоа таму јас препознав две работи, препознав еден нов модел на водење политика, нов модел на искрен однос во политиката. За политиката сите викаме дека е курва, збориме дека во политиката политичарите се надлажуваат, а во оваа ситуација мислам дека со пристапот и на Заев и на Ципрас, дека влеговме во фаза и во ера, рано е сега да се збори за тоа, ама после 10 години, верувајте, памтете ги овие зборови, нека биде забележано секаде. Видиме повторно. Нека биде запишано. Значи, и двајцата промовираа нов тип на политика, на решавање на проблеми. Благодарам многу што одвоевте време, бевте дел од ексклузив. Фала и на вам на поканата и само терете така.